Здраво! Добре дојде на моирецепти.мк. Ова видео ќе ти помогне како правилно да прикачиш рецепт на моирецепти.мк. Најпрво најави се со кликање на копчето на врвот на страната со твоето корисничко име и лозинка. Сега најгоре на страната имаш копчиња Додај рецепт, Мој профил и Одјави се. Одиме на копчето Додај рецепт. Прво напиши го името на рецептот, кое барем делумно ќе го опише рецептот. Задолжително е користење на кирилична тастатура, со одбирање МК во десниот долен агол на екранот. Во делот за состојки има празни полиња за количините и состојките кои треба да ги пополниш според наведениот пример. Ако ти требаат повеќе состојки во рецептите, кликни подолу на Додај состојка за да отвориш нови полиња. Во делот за подготовка, впиши го само начинот на приготвување на рецептот, поделен во чекори на подготовка. Тоа може да биде прикажано со бројки, еден, два, три и така натаму, или прво, второ, трето и така натаму. На крај, после описот на подготовката, препорачувам да напишеш и твој совет што може да ја олесни подготовката на рецептот или некоја препорака за одредени дополнителни состојки, зачини и слично. Следат четири менија за одбирање на категориите на рецептот, односно појадок, ручек и слично. Во менито Комплексност одбери колку е сложен рецептот за подготовка, а потоа следат време потребно за подготовка на рецептот и за колку лица е количината која е наведена според состојките. Напиши ги клучните зборови кои го опишуваат рецептот, како на пример имињата на состојките, начинот на подготовка, во каков сат се подготвува и слично. На ред е главната фотографија од твојот рецепт, која треба да биде фотографија од јадењето сервирано во чинија. Потоа имаш можност да прикачиш уште три фотографии од процесот на подготовка на рецептот по желба. На крајот наведи под кои услови го прикачуваш рецептот, односно лиценцата за користење. Кликни на Испрати рецепт и твојот рецепт ќе биде објавен во најнови содржини на моирецепти.мк. Исто така, рецептот ќе можеш да го погледнеш и во категоријата Рецепти, Ваши рецепти, или пак директно на твојот профил. Ако сакаш да направиш измена во рецептот, отвори го и покрај името на рецептот кликни на копчето Измени. Сега можеш едноставно да ги споделуваш твоите рецепти со пријателите. Инспирирај се и создавај!